Го следите дневникот на КТВ, почитувани гледачи. Председателските избори веќе се распишани. Познати се две имиња кои што влегуваат во председателската трка. Денови веќе ги дознаеме и останатите имиња кои што ќе се вклучат во трката за председател на Република Македонија. Имам чест вечерва во дневникот да разговарам со кандидатот за председател на државата, професор доктор Билјана Ванковска, кандидат на Левица. Добро ни дојдовте. Благодарам на поканата и драго ми е што сум токму денес во Кавадарци на еден ден кој е значаен за градот и за целата Така, денеска празнуваат лозарите, винарите, земјоделците на некој начин. Меѓутоа, еве денеска токму се распишаа изборите. Државата влегува во една сериозна трка за избор на шеф на државата. Професор доктор Билјана Ванковска со богата биографија, активна во научниот дел, меѓутоа и во граѓанското општество. Граѓаните ги следат вашите ставови. Ќе почнеме со тоа како се одлучивте да ја прифатите поканата која дојде од Левица да бидете поддржан кандидат токму од оваа политичка партија. Па видите колку што јавност е веројатно изненадена од мојот чин, толку сум и јас самата изненадена од себе, бидејќи не беше планирано. Партијата си имала процес на своја обсервација кои се луѓе со блиски ставови по идеолошка. Меѓутоа не сте член на Не Левица. сум член, не, ниту бев свесна за тој процес, така што тие направиле скенирање на луѓето кои ги сметаат за блиски идеолошки, си направиле анкети, потоа партиските тела одлучувале и така натаму, за да дојдат до конкретната понуда. И јас првата реакција ми беше онака со насмевка, дека од каде сега јас да се вратам, односно да влезам во политичката арена. Меѓутоа, знаете, потоа се соочувате со онаа дилема. Ако постојано зборувате, пишувате и застапувате некакви леви вредносни принципи во јавниот простор, тогаш сметам дека на ова, како што ја нарекуваат мала партија, ама брзо растечка партија, и треба некој кој ќе ги застапува тие принципи и ќе се сложите дека позицијата председател на држава сепак прилега на некој што е позрел животно. Уставот ја дава границата од 40 години, јас сум нешто повеќе од тоа, се разбира. Меѓутоа, партијата ќе си биде активна на оној парламентарниот план и трката. Ќе видиме, јас едва и чекам да ги чујам имињата на против кандидатите. Така, вашите опоненти ќе имаме би рекол и сериозна и жешка кампања со оглед на сите оние актуелни случувања, теми кои што ќе бидат во самиот изборен процес и кампања. Еве да почнеме, како гледате на сите оние случувања во државата? Дојде до промена на уставното име на Република Македонија, дел од опозицијата заговараше дека ќе се промени името, па има ретерирање дека не може тоа да се случи со оглед на тоа дека е меѓународен договор. Реално, како кандидат на левичарска партија, како гледате на тоа? Има ли шанси државата да го поништи тој меѓународен договор и да го врати уставното име? Мислам дека одговорот е јасен за секој што има и малку правничко образование. Јас имам докторат од правни науки, Апасиев исто така, и тука се сложуваме. Значи, процесот на кој беше променето уставното име, начинот на кој беше подпишан преспанскиот договор од неовластени подпишувачи и така натаму, дава многу правни основи. Ја знам дека граѓаните не веруваат веќе во правото и мислат дека е попусто да се обраќате, не знам, до Уставен суд или до која институција. Меѓутоа, постојат и меѓународни механизми, постои Виенска конвенција, постојат слабости кои во самиот процес може државата, ако сака, ако има политички лидери и волја, да ги потенцира, што не значи влошување на односите со Грција, за да ја направиме непријател и сега, не знам, мнозина може да се плашат санкции ќе ни стават или што. Ние сме сега, нели, заедно во НАТО, веќе споделуваме некои, да речам, и други интереси пошироки.
Така што мислам дека онака како што Грција ги брани своите национални интереси, конечно е време и Македонија да има луѓе кои нема да се плашат. Гледате, преспанскиот процес кулминира денови во кои ние како граѓани сме заробеници на сопствената држава. Не можеме да излеземе, не можеме надвор од границите. Сета онаа пропаганда за Европа, ќе влеземе во тоа широко, се излегува дека не можете до Србија да поидете или до Бугарија или било каде. Така што мислам цената, цехот голема, она на што предупредувавме јас и голем број интелектуалци уште во февруари 2018-та, излеговме со проглас 200-те, така не нарекоа, во кој опоменавме немојте да брзате, немојте по секоја цена, немојте зад лицето на јавноста да склучувате договор кој е штетен, затоа што сите ние имаме и некое знаење, значи научно и меѓународно право и меѓународни односи и домашно право, дека тоа скапо ќе не чини. И еве, цената ја плаќаат сега граѓаните, така што претпоставувам тоа ќе биде една од битните теми во кои кандидатите ќе треба јасно да ги постават своите позиции. Дали ќе се залагаат за враќање? Левица дефинитивно смета дека, значи, поништување не може зборувам како правен процес, меѓутоа раскинување на договорот е можен, доколку се има кичма, доколку се има план, се има правен тим. Ние да не заборавиме и добивме една пресуда пред Меѓународниот суд на правдата, токму во однос на тоа што Грција ги прекршуваше своите обврски. Па во крајна линија, знаете, ако ги прекршиме ние нашите, Израел крши еден куп норми на меѓународно хуманитарно право, па ништо. Значи, тогаш кога националниот интерес е битен, важно ли е кој од големите стои позади тебе? Големите, мислите на меѓународната сцена? Па ние се усреќивме со овие големиве што стојат зад нас, под наводници, се зборува за она стратешко партнерство и слично. И ние гледаме дека секогаш во тие констелации, тие нашите поддржувачи нас не сметаат за она страна, втората страна, односно послабата. Договорите кои ги подпишавме секогаш не доведоа во една инфериорна позиција, на асиметричен однос. Грција може ни патоказ да не промени и да никој за тоа не реагира. Дури и ние се навикнуваме, а камоли и другите. Така што мислам дека е време да се нештата променат и еве левица ветува дека ќе има луѓе и на овој председателски фронт и на оној парламентарниот кои нештата ќе ги постават без ракавици, директно такви какви што се, и прашањето ќе биде до народот. Дали сте подготвени да поддржите нешто што ќе не ослободи од оние тегови што не влечат, буквално тонеме под притисокот на овие договори кои се на наша штета. Договор за добрососедство со Бугарија, тука потребни се уставни измени и повторни отстапки од нашата држава. Како гледате на ова? Треба ли и овој договор да се менува со оглед на тоа дека треба бугарите да влезат во уставот и колку впишувањето на бугарите може да биде, би рекол, штетно со оглед на тоа дека па имаме и неколку илјади пасоши на наши македонци кои што се декларирале дека припаѓаат на друга држава поради екзистенционални и други причини. Да им замериме за тој социјален аспект, за тој сме криви ние како држава. Меѓутоа, да подсетам, договорот за така наречено добрососедство, тешко на онаа држава што има такви соседи кои и задираат во идентитетот, во историјата, во постоењето, би рекла. Тој договор не предвидува промена на устав. Тој е еден кус договор на две странички, 13-15 членови има и во него има клаузула за раскинување. Таму е најлесно. Таму не е дури ни сложено како ова со преспанскиот. Ако постои политичка волја, со обична нота се известува дека тоа не значи, повторно велам, непријателство кон соседната држава, туку преиспитување на позициите. Ние сакаме добрососедство, меѓутоа не под услови во кои вие ни кажувате дека имаме заедничка историја и кои сме ние, од каде доаѓаме. Веќе техничката влада функционира,
Професор, ќе очекувате ли реално дека ќе имаме фери демократски избори? Како во делот на председателската трка, така и во делот за позиција во парламентот? Би сакала да верувам дека ќе се држат до некои елементарни фер принципи, меѓутоа искуството не е толку горчливо што човек кога влегува во овој ринг мора да засука ракави и да биде подготвен на се. Зборувам и за валкана кампања од неформален тип и по социјални мрежи, по дисквалификација по лична основа, ad hominem, што велиме, и што знаете има и некоја сива зона. Дел од кампањата ќе се одвива веројатно со законските нели оние параметри, вклучително и медиумите и се што влегува во тоа. Меѓутоа имате и еден друг дел кој удара ниско, не бира средства, за жал би рекла, политиката стана арена во која гладиатори треба да се борат. Левица ја сметаат за радикална и дури некои велат екстремистичка партија, само затоа што е борбена. Меѓутоа, ние ќе се бориме, се зборувам заедно, на начин кој доликува на правните норми, меѓутоа во реториката и во она што ќе го предлагаме ќе бидеме директни, отворени, без заобиколување на нештата, вртење да, ама, па ќе видиме и подуслов и слично. Значи ќе имаме многу јасни ставови, со што мислам ќе ги спровоцираме другите да кажат што мислат. А валканата кампања, особено против левица, е долгорочен феномен. Значи, јас, денови разговарам со доста новинари на кои морам да им објаснувам дека левица не е ни ултрадесна, ни фашистичка, значи јас и својот личен авторитет тука го ставам и углед, не би застанала јас за таква партија. Така што нејзиното сатанизирање и оцрнување веќе е дел на една, би рекла, некоректна кампања. Професорке, колку е дозволено сето она што го гледаме по социјалните мрежи, токму коментари од ваков тип, лична дискредитација на политички кандидат, политички представник, значи премногу вулгарности, премногу лични навреди. Меѓутоа, ретко кој е санкциониран и тука храброста е се поголема да се продолжи со валкан јазик. Тој простор е речиси невозможно да го ограничите, тој е како порта на поле да ставите. Регулатива нема, имаше обиди, барем за порталите, барем за оние електронски медиуми, па и тие знаете вие дека се во некоја сива зона. Додека вие класичните медиуми морате многу да внимавате, тие се слободни да пуштат и непроверени работи, дисквалификации. Дезинформација. А обичниот народ е сега феноменот на она што модерно се вика ботови или фарми на ботови. Знаете, тоа се непостоечки ликови, армии се генерираат наводни профили за да таргетираат, за да погодат некого. Тоа е дел на ова валкана игра во која ќе треба да се издржи достоинствено, со интегритет и се надевам ќе испливаме некако до мај месец. Така, СДСМ вели Европски фронт се обединуваат нели за Европа, на левица и се припишува блискост, поврзаност со Русија. Каде ќе одиме, кон Русија, кон Америка, кон Европа? Никаде нема да одиме, затоа што ова е парчето земја во кој имаме корени и мислам дека е толку запоставено од сите тие приказни ќе одиме ваму. Не, нам децата ни отидоа таму, било каде, што значи дека ние немаме веќе човечки капитал. И сега, пред да почнеме да бираме страни на светот, да си го видиме ова мало парче златно земја, да видиме што од него можеме да упристоиме и да направиме, во однос на надворешната политика, нашиот поглед е интернационалистички, односно, ако сакате и прагматичен, 4 страни на светот и ако Африка има слобода да си ги бира стратешките партнери во смисла на економската добивка, инфраструктура, трговија, инвестиции, зошто ние би биле политички врзани и сметани за нелојални? Ние имаме деновиве мал милион вести во кои слушаме кои европски западни земји, па и Соединетите држави тргуваат со Русија,
со стратешки компоненти за нивната индустрија, енергетика и слично, а ваму нам ни лепат етикети. Така што треба да се ослободиме од тој менталитет на студена војна и мислам дека интернационалниот дух бара ширење пријателства. Нам не ни требаат непријатели, ниту од соседите, ама ниту зошто Кина би ни била непријател. Не гледам зошто, навистина. Доволно се далеку, имаат капитал, растичка економија која може и ако сакаат да помогнат, нека повелат. Нам ни треба економски прогрес. Апсолутно. Рековме имињата на останатите не се познати. Анкети се вршат најразлични, меѓутоа она што зачудува е тоа што секогаш 50% од луѓето кои што се анкетираат нема да гласаат, не се интересираат и така натаму. Значи ли дека македонецот е во една апатија со оглед на ова 3 деценијско провлекување на вакви такви политичари кои што знаеме до кое дередже дојде државата, а младите и оние кои што се високо образовани си заминаа тука? Не е да им замериме на граѓаните, значи нивната апатија има основа во нивниот социјален живот и квалитет на живот и недовербата сите ги излажале, едни ги излажале, па ајде ќе се вратиме на другите и се е пробано за овие 30 години. Ние веруваме дека сепак нудиме некоја нов пристап во политиката и нова опција и нови имиња. Јас, не е тоа мој израз, впрочем, децата на транзицијата се генерацијски, навистина деца родени во тој период и кои се сега зрели луѓе, не виделе бел ден. Така што не е до граѓаните, туку е до политичарите. И сега ако се рециклираме и едните исти фразеологии, исти ликови парадираат, тоа нема поттик за граѓанинот. Јас се надевам дека ние ќе успееме да допреме до обичниот човек и да ја добиеме неговата доверба, затоа што барем оваа партија нема зад себе багаж од типот на дека нешто придонела во водење на држава, во некакви скандали или било што. Имаме двајца претеници кои се борат машки, би рекла, во собранието. Останатите веќе по локалните совети, таму каде што е застапена левица и така, има своја препознатливост. Се надеваме дека ќе внесеме некоја свежина, да речем, на политичката сцена. Опште впечатокот дека младите даваат многу посилна поддршка кон левица и тука стравуваат и едните и другите за одлевање на членство, на гласови. Како гледате? Тоа го имав како информација од лични некои контакти, од това општо уверување. Во моментов јас го имам како лично искуство, бидејќи ако ви кажам дека од онаа јавна реакција кога се објави мојата намера, јас повеќе добивам од студентите отколку од колегите професори. Тие си молчат, меѓутоа студентите се воодушевени, ми велат: професорке, вие треба се вратите во нашето студентско собрание. Во смисла, ние сме горди на вас и сакаме и сметајте на нас и во таа смисла. Така што ова ми е индикатор дека левица навистина го освоила срцето на оние млади луѓе кои велат: ние сакаме пристоен живот. Ако ова не успее, ќе си одиме. Така што ние сега на известен начин се бориме за тоа да им дадеме уверување дека вреди да останат, за да спасиме тоа што може да се спаси. Претендирате за шеф на државата. Во изминативе 3 децении самостојност, дали доволно шефот на државата ја бранеше државата или сепак се навалуваше кон политичката партија која му помогнала да дојде до функцијата? Секој остави свој белег, историјата ќе го суди, така што тешко е да се каже, иако нели самата позиција е помалку девалвирана и од самите политички партии и фактори. Пак тој е церемонијален, тој не е важен. Јас би сакала да ги убедам граѓаните дека личноста има влијание, особено дека овде станува збор за индивидуален орган. Значи, вие сте тој или вие сте таа што ветува, прави, презема чекори, носи некакви одлуки, настапува во јавноста во свое име. И одговорноста ја носам јас, а не левица или било кој друг граѓанин
Јас сум одговорна пред граѓаните, а не пред било кој друг. Така, ако така ја сватим оваа функција, мислам дека може да даде инфузија, бидејќи парламентарниот систем не е во кома. Плюс и со овие етнички делби, коалицирања и така натаму, овој поединец може да биде една фигура која, не знам, ќе обединува, ќе мотивира, ќе биде глас на народот. Така што, еве, да не верував дека има тука некаква можност, не би се нафатила. И при тоа лагодната, да речам, под наводници страна е тоа што кога си сам, не зависиш од партија, и одговараш пред себе, пред својата совест, пред јавноста и не поднесуваш извештај некому што си му сторил. Досегашните председатели беа доста молчаливи, послушници, во кампањите тврдеа едно, потоа видовме друго. Се надевам јас нема да бидам во тој дел на таа група луѓе. Што очекувате на 8 мај? На 8 мај очекувам да дојде 9 мај, на кој имаме многу причини за славење. Значи, искрено ќе кажам дека би била среќна кога на 8 мај би се нашла на гласачкото ливче како еден од двајцата кандидати. Тоа би било огромно изненадување, јас сум свесна за тоа, меѓутоа и спремна да работам на тој план, да им понудиме на граѓаните вистинска понуда, вистинска дебата. Се надевам дека против кандидатот или кандидатката ќе овозможи еден нов, да речам, призор или преглед на граѓаните за тоа меѓу кого можат да бираат. Парламентарните избори ќе помогнат со веќе таа своја кампања која ќе биде во зенитот во тој ден. Левица е доста оптимистична околу своето зголемување на влијанието во политичкиот живот и како она јазиче на вагата кое нема да дозволи така лесно да се прават некакви дилови околу формирање влада, туку со принципи и со нели своји заложби. Така што еве, јас се надевам дека ќе бидеме на 8 мај заедно со Левица во тој изборен ден. Па дури и да не сум, јас мојата морална поддршка и политичка ќе ја оставам. Спремни ли сте за евентуално валка на кампања која што секако е неизбежна од било кој политички процес? Спремна, сосема спремна. Значи, човек пред да се нафати на ваква сериозна работа и во ваква ситуација и во една крвожедна просто зовриена, особено дури кај овие што очекуваат дека се дефинитивни победници, се гледа колку расте она страста и желбата. Ке помогнат ли големите на овие другите големи наши? Па не знам колку ќе им помогнат. Јас знам дека ако мене ме викнат у некоја амбасада, јас ќе одбијам да поидам на консултирање или разговор или запознавање со моите позиции. Ќе имаме еден скромен штаб кој сакам ќе може да дојде. Се вршат притисоци во амбасадите, се даваат насоки. Какво е искуството што знаете? Искуството од претходни, значи бидејќи нели не сум била јас во оваа фаза. Директен учесник. Така, меѓутоа од другите точно знам консултации, разговори со група амбасадори од Европска унија, со американскиот амбасадор, со да не набројам Европската унија и така натаму. Значи, мојот став е идентичен со тој на Левица, дека ние со амбасадите си немаме ништо. Ние си имаме со граѓаните, ние ним им се обраќаме, амбасадите ќе имаат пристап. Јас мојата програма ја завршив, преведена и на англиски, ќе биде во моментот кога ќе добијам 10.000 потписи, ќе биде објавена јавно. Очекувате лесно да ги соберете тие потребни 10.000? Не знам дали е лесно, меѓутоа мислам дека ќе ги освоиме. Ние не сме од оние, знаете, да кажеме се, ајде да не спомнам големи партии, да не ми замерат, меѓутоа имавме ситуации. Почнува денот на собирање потписи, тие се фалат за 4 сати, ние собравме 100 и не знам колку или 20-30 и така натаму, како да е тоа битката. Не, нашата битка е лека, полека, имаме доволно време, имаме подготвено членство, значи да и не ги форсираме луѓето, и тоа се вработени луѓе и слично. Меѓутоа страв постои кај дел од јавноста да се појават пред државен орган. Мислам што е
трагично за сите нас, да во својата држава се плашиш да поидеш до канцеларијата на ДИК и да го побереш списокот на ово или на оној. Ке бидеш виден, сликан, дури фотографиран и анализиран. Во ТВ студио беше кажано пред 2 вечери дека ние ќе внимаваме на сите што одат да се потпишат за конкретно јас бев спомнат. Може да се мислите, тоа покажува дека тие веќе планираат некакви посматрачи таму кои ќе водат тефтер, калеш тефтер, црн тефтер, што е газење на правото на избор на граѓанинот уште пред не почната онаа вистинската кампања, меѓутоа мислим на овие младиве луѓе се храбри. Тие се немаат што да изгубат и знаат дека се борат за својата иднина. Професор, ке ми беше задоволство што бевте наши гости во интерес на времето. Тука ќе го завршиме разговорот, меѓутоа кампањата е пред нас, пак имаме прилика повторно да разговараме. Ви благодарам уште еднаш и нека е убав денот.